Педесетина дечиња и нивните родители го пречекаа Дедо Мраз кој со авион пристигна на Охридскиот аеродром. Возбудата кај сите од средбата со нивниот омилен лик беше голема, кој најпрво ги поздрави симнувајќи се од авионот. На нивната среќа и радост им немаше крај. Кого чекаш денес? Дедо Мраз. Дедо Мраз да ме донеси пакетче големо. Знаеш ли како ќе стигне? Со што ќе дојде Дедо Мраз? Авион. Кого очекуваш да дојде денес и со што? Дедо Мраз за да ни даде пакетчина. А знаете ли со што ќе пристигне? Да. Со авион. И колку се среќни? Колку дечиња дојдовте овде? Па многу дечиња. Можда 50 деца. Колку се среќни денес? Многу. Јас сум многу среќна дека дојде Дедо Мраз. И што, да се запозна ли со Дедо Мраз? Дали се запозна? Да. И што доби? Пакетче. Среќна Нова година на сите дечиња. На средбата со Дедо Мраз се радуваа и возрасните. Велат дека за миг се вратиле во минатото, кога и тие како деца ги очекувале подароците од него. Овие празници најповеќе се семејни празници и нормално во очекување цел живот сиве мечтаеме за Дедо Мраз и сите тие работи и децата го сакаат. Благодарност до ТАВ кој ги организира овие прекрасни моменти со пристигнувањето на Дедо Мраз, со подароците кои ги делат, така да мислам дека ова е едно добро искуство и за децата, едно доживување кое ќе го говорат, така да бар понекогаш и ние возрасните се радуваме на вакви моменти кога ни се среќни децата. Овој настан компанијата ТАВ, која оперира со македонските аеродроми, го организира веќе 7 години. Пред се причината за сето ова што го правиме овој настан е за неизмерната среќа на дечињата. Оваа традиција е многу интересна и уникатна, затоа што дечињата се толку возбудени, бидејќи сепак Дедо Мраз со свои очи го гледаат каде што пристигнува со авионот. Сите среќни и задоволни, со полни раце пакетчиња, си заминаа дома.